Верскиот туризам станува значајна гранка на алтернативниот туризам во Кратово. Сѐ поголем број верници, домашни но и странски, ги посетуваат црквите Свети Јован, Свети Никола и Свети Ѓорги Кратовски, а расте интересот кај туристите и за манастирите во околината на Кратово. Локалната самоуправа и градоначалникот Мите Андоновски интензивно работат на развојот на манастирскиот туризам, па така деновиве беа пуштени во употреба конаците во манастирот Света Петка во планинското село Каврак. Овој манастир последниве години привлекува сѐ повеќе гости, а одсега ќе може да понуди и преспивање и престој за верници. Прикажала се там на Грозенова мајка, Бубостоја се викала. И на њума се прикажала водата, па после ишло муки, неволи, ишло не да вари у селото и место да прават, да оно, кој ќе кажуе, тако кажу, не сам видела. Да. И одобрила се и си направиле црквата и Света Петка и Конаците се изградени со донација од Холандската амбасада, Швајцарската агенција за развој и средства од општината Кратово. Голем придонес во изградбата на конаците имаат и жените од Социјалистичката партија, кои обезбедија неколку донации од хумани граѓани.